Понизок раст, висока инфлација, загрижувачко ниво на јавен долг. Најновиот извештај на Светска банка ги извади на виделина реалните состојби во кои се наоѓа македонската економија. Проекциите за економскиот раст поред реномираната финансиска институција се корегираат надолу од 2,7% на 2,4%. За 2023 година, како што кажа Сања, очекуваме позитивен раст, но растот е намален, нашата проекција за раст е намалена во споредба со октомвриската година. Согласно нашето очекување за послабо надворешно окружување, кое што ќе влијае врз економиите од регионот, преку инфлацијата, извозот и финансиските услови за позајмување. Она што загрижува е високиот дефицит, но и трендот на зголемување на јавниот долг кој не запира. Годинава тој ќе изнесува 61,6% од БДП, а во 2024 дури 63,8%. По рекордното ниво на инфлација лани, која во одреден период достигна дури 20%, Светска банка очекува неизвино намалување, иако таа и натаму ќе остане висока. Фискалните бафери се скоро исцрпени, гледаме јавните долгови, нагло се зголемуваат за околу 10% поени во текот на годината и јавниот долг е на зголемено ниво во Македонија, тој остана на скоро константно ниво. Србија успеа да го намали својот јавен долг, например, меѓутоа севкупно е на нивоата пред, односно поголемо од нивоата пред пандемијата, и владите треба да се фокусираат на креирање на фискален простор за било какви идни потенцијални потреси. Светска банка предупредува дека цехот од кризата го плаќаат сиромашните, чиј број се зголемува. Владините мерки не влијале премногу на пазарот на труд, кој натаму е погоден. Истовремено се констатира проблем со работната сила, како резултат на иселување, но и старење на населението. Сугестиите се фискалната консолидација да биде приоритет, а владата да се насочи повеќе кон заштита на домашната економија од високите цени на енергијата. Тоа вчера го побара и домашната бизнис заедница, која реагира дека е недозволиво државата да ги остави големите компании која движат економијата сами да се снаоѓаат на пазарот со енергенси. Светска банка очекува Народната банка да продолжи да ја затегнува монетарната политика на кусрок, но постепено и да ја олабавува со намалувањето на притисокот на цените. Изгледите за позитивен развој се поврзуваат со напредокот во преговарачкиот процес со Европската унија, кој сепак е неизвесен, со оглед на условувањето тој да продолжи откако ќе бидат усвоени уставните измени, за кои нема консензус во државата.